Добредојдовте во играта Еден свет. Оваа моќна активност ни помага да се ставиме во чевлите на учесниците и децата ширум светот, поттикнувајќи емпатија, размислување и подлабоко ценење на можностите што ги имаме. Започнете со воведување на избраната тема. На пример, разговарајте за глобалниот образовен процес. Поттикнете размислување со прашања како: Како се чувствувате денес за учењето? Какво е вашето мислење за образовниот систем во вашата земја или држава? Прикажете видео или фотографии поврзани со темата, на пример, патување до училиште низ светот, и охрабрете ги учесниците да набљудуваат интересни факти и детали. По гледањето, замолете ги учесниците да запишат забележителни или изненадувачки факти. Тие можат да работат во парови или групи за да размислат за социјалните, економските или политичките фактори што влијаат на ситуацијата. Потоа, секоја група го споделува своето мислење, а останатите можат да се согласат, да не се согласат или да додадат на дискусијата. Водете ја дискусијата понатаму со прашања како: Што ве изненади најмногу? Што мислевте додека ги гледавте материјалите? Како овие реалности се споредуваат со вашата? Побарајте од учесниците да размислат за образованието во нивната земја, дали е достапно за секого. Каков е неговиот квалитет и разновидност? На крајот, заокружете ја активноста со прашања за размислување: Како оваа активност ја промени вашата перспектива? Кој беше најизненадувачкиот или најемотивниот дел? Како се чувствувате во однос на образованието и можностите во вашиот живот? Што можете да направите за да им помогнете на другите да имаат подобар пристап до можности? Играта Еден свет е повеќе од само игра, тоа е патување низ животите на другите.